Пристојното работно место не може да биде прашање на лотарија. Мора да биде човеково право. Значи, работат под стрес дека ќе го изгубат своето работно место и дека не можат да го преживеат месецот што следи. За да се заштити егзистенцијата и достоинството на работниците, воведен е концептот на работнички права. So if in a certain sector there is a collective agreement concluded, all employers, they have to apply. Заменливоста на работниците, посебно на пониско квалификуваните работни места, е клучен овозможувачки фактор за нарушување на човековите права. Се образувале во Македонија, за нив е вложено наши средства таму да се образуваат, почнале да работат, стекнале првите искуства и доаѓаат овде веќе како со соодветно искуство, почнуваат одново да работат.